Да размислуваме гласно, да говориме моќно, да движиме напред. За подобро утре, одлучи денес. ФОН се трансформира во Американски универзитет на Европа. Меѓународни акредитации, европски-американски стандарди, иминентни професори и нобеловци, светски реномирани научници, иновативен практичен пристап. Студирај и работи. Учи од најдобрите. Во чекор со нас, чекор пред другите. АУЕ ФОН.